Кучиња скитници царуваат во главниот град, во парковите, на улиците и во училишните дворови веќе не е сигурно движењето во вечерните часови. Иако во градот веќе подолг период постои шинтерска служба, сликата од терен го говори спротивното. Кучиња скитници се почеста слика во метрополата. Зошто е тоа така, Сител се обиде да праша во јавната шинтерска служба, но на телефонот денеска не се јавуваше никој. Граѓаните кои ги интересира само нивната и безбедноста на нивните деца револтирани, бараат кучињата скитници да се отстранат од улиците. Абе ми пречат, како не ми пречат? Ја ово од син ми е, ама дома го чувам. Иначе има, мислам, доста. Колку пати ме бркале тука, порке јас тука живеам позади и ќе намине. Фрли џубри, тоа ќе рипне. Треба да си ги згрижат кучињата, кој што сака да ги чува, нека си ги чува, ама не вака по улици. И деца, и нас возрастни, сите не бакаат. Некне бевме на гробишта по градот, да, али таму има глутници со кучиња. И реагирав кај тие чуварите. Таму вика што да правиме, како рекол, заштита на животни не ни дозволуваат да ги ништиме и така низ градов се знае дека пречат. Од друга страна, бројни здруженија користејќи пари од меѓународните организации само декларативно се борат за заштита на животните. Парите кои ги добиваат од фондациите ги користат за себе. За тоа време демагошки делат паметни совети, а очекуваат граѓаните од своји пари да го решат прашањето на кучињата скитници, некако што им одговара на граѓаните, туку на наводните заштитници на животните. Граѓаните пак се што сакаат е да можат мирно да се прошетаат по скопските улици, без притоа да бидат нападнати од некој од многуте кучиња скитници. На Бога камења не сме фрлале, од други повеќе не сме грешеле. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Песни, стихови, цели фермани, ноќи не спани, солзи солени, со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Дрво, вистина е, надоре пролет живи сме. Чукни во дрво, чукни 3 пати, заедно да сме јас и ти. Како дечиња во кревет кушнати, не стануваме, а веќе падне е. Тоа е ова, ова е тоа, тоа е тоа, тоа е се.
pa